Мислам дека условите за игра се сепак многу добри и треба да ни понудат нешто повеќе фудбалерите. Воша Китановски, може и со лева, може и со десна, па до Петров. Еве шанса за Македонија, Ѓорче Петров, падна Боби Божиновски, тука има пенал. Без многу размислување, Александар Ставрев покажува кон белата точка. Жолт картон добива Лука Станковски. Еве шанса за Ѓорче Петровци да дојдат до двојна предност, до 2 спрема 0. Ќе видиме само дали ќе искористат оваа шанса од белата точка. Изненадувачки се мести овој пенал да го изведи Елмедин Адем. Адем против Ристо Јанков во 23-тата минута од првото полувреме. Чекаме Ставрев да даде знак. Адем против Јанков. Бие Адем и погодува за 2 спрема 0 за Македонија. Ѓорче Петров против Работнички. Во проблем се романтичарите, далеку се од резултатот кој што го посакуваат. Гледаме на спротивната страна.